Значи, ние токму затоа сме избрани од работниците, да бидеме први меѓу еднаквите, но да ги трпиме сите удари кои во спротивно би ги трпеле работниците. Токму затоа сме тука и навикнати сме и во минатото, меѓутоа и денеска не се менуваат ставовите на владините функционери без оглед на тоа од која политичка опција доаѓаат, а секогаш обожаваат да го напаѓаат синдикатот, а на таков начин да ги напаѓаат и директно работниците, за да не се добијат зголемувањата на платите кои сите ги очекуваат. Не напаѓале, морам да кажам, не напаѓаат и денес, меѓутоа тоа што го покажавме е дека ние не се откажуваме, да се откажевме, ние ќе се откажевме и пред многу, многу повеќе време отколку ова што го очекуваат денеска. И затоа ги охрабрувам работниците да ни се придружат на 1 мај во 11 часот пред Работничкиот дом, за сите заедно да покажеме дека платите во Македонија се ниски, односно мизерни, и дека е потребен раст на платите со минималната плата или 500 евра минимална плата и зголемување на сите останати плати за 100 евра.